I'm very pleased that UNICEF is able to partner here today with the School of Journalism and Public Relations to support the media competition Express Yourself through Media. Благодарам госпоѓо Трајковска, почитуван господине министер Кралев, почитувани представници од медиумите, добро утро на сите. Многу ми е драго вели што УНИЦЕФ оваа година може да биде партнер со Високата школа за новинарство и за односи со јавноста и да даде своја поддршка на годинешниот конкурс за потребите на медиумите, насловен како Изрази се преку медиумите. As you just heard, last year UNICEF, in partnership with the Ministry of Education and Science, kicked off an initiative throughout the entire country to address concerns about the situation of violence against and among children in schools in this country. Како што можевте да слушнете, минатата година Канцеларијата на УНИЦЕФ во соработка со Министерството за образование и наука започна една иницијатива со цел да се направи еден обид за постапување по загриженоста во однос на ситуацијата со насилството помеѓу и со вклучување на децата во сите училишта од земјата. I need to be honest. Sometimes we have a simplistic view about the situation of violence in schools. It's not a simple issue, it's a multifaceted problem. Морам да кажам дека по некој пат нашите сваќања на овој проблем се доста поедноставени, а работата сепак не е толку едноставна, се работи за проблем кој што е повеќе слоен. Here, as in my country, the United States, it's primarily a reflection of what is happening in the home, of what's happening in the broader community. In this country, 7 out of 10 children between the ages of 2 and 14 are disciplined at home using methods that are considered violent, using physical punishment or psychological aggression. This kind of discipline is sometimes reflected back again in the school or in the classroom itself. Морам да кажам дека и тука во Македонија, како и во мојата земја, односно Соединетите Американски држави, во основа насилството е всушност одраз на она што се случува во домот. Како што се случува, значи, и работите во целокупното општество, односно заедницата. Во Македонија 7 од 10 деца на возраст од 2 до 14 години всушност во домовите се воспитуваат на одредени начини кои што вклучуваат некаков вид на насилство. Тоа може да биде физичко казнување или пак некој тип на психолошки притисок или агресија. I'm sure that all of us in this room agree that children have a right to learn in a safe and protective environment, but the evidence is clear. Children who have experienced sustained bullying or other forms of violence in schools are more likely to perpetuate the violence at home, or as well as suffer the long-term consequences. In other words, it's a cycle. Она што сигурен сум дека сите ние тука присутни во оваа просторија го знаеме е фактот дека децата имаат право да се образуваат, да учат во едно безбедно опкружување каде што ќе бидат заштитени. Меѓутоа доказите се јасни. Децата кои што биле изложени подолго време на било какво малтретирање во училиштето или друг вид на насилство, имаат многу поголема шанса таквото однесување да го пренесат и во сопствениот дом, а како резултат на тоа значи да бидат изложени на подолготрајни негативни ефекти или психолошки нарушувања. И тоа е вели еден затворен круг кој што се повторува. I'm very pleased to note that this country has recently prioritized and finalized a national strategy on the prevention of violence in schools. Многу ми е драго што можам да кажам дека оваа земја всушност заврши со дефинирањето на приоритетите и исто така направи финализација на националната стратегија за спречување на насилството и заштита на децата во училиштата. All primary schools in this country, as well as 1/3 of the secondary schools in this country, have already been trained on how to implement a prevention of violence program using the whole school approach. Сите основни училишта на секаде низ земјата, како и 1/3 од средните училишта, веќе во меѓувреме беа обучени за тоа како да работат, значи, на спречување или превенција на насилството и тоа да се направи суштински во опкружувањето на целокупното училиште. This isn't just a top-down approach, but an approach that involves and uses in leadership positions all members of the community, parents,
teachers, headmasters, and students themselves. Тоа е еден пристап кој што се одвива од озгора надолу, а идејата е да се вклучат значи сите битни чинители од заедницата и во училиштата, а тоа значи директорите, наставниот кадар, родителите, па и самите ученици како такви. We worked and we're continuing to work with media, people like yourselves, to provoke change and to challenge the use of violent ways of communicating as an acceptable way of communicating in the house or in the school, by calling on teachers, by calling on parents, and by calling on students themselves to work together to address this issue. И во изминатиот период работевме и ќе продолжиме да работиме заедно со медиумите со цел да воведеме одредени измени, односно да ја оспориме насилната употреба на комуникацијата како еден прифатлив начин на комуникација и токму поради тоа бараме поддршка и соработка од наставниот кадар, родителите и децата, а се со цел да се промени тоа и во домот, и во училиштата и да се дојде до едно позитивно однесување. I think those of you who have children yourselves know that children often learn the most from their peers. We may say one thing, but they learn a lot of what's important to them from other peers. That's why it's been so important and so successful to have students themselves, young people themselves, driving the message home. Over the past year, hundreds of primary and secondary school children wrote lyrics for the campaign theme song against violence in schools. And we had thousands of students in this country, thousands, taking to the streets and participating online in the 1-minute videos and in the flash mobs to get the message home. Violence in schools is not acceptable. Сите од вас кои што се тука денес присутни, имаат нели собствени деца, добро знаат дека и покрај нашите обиди да ги воспитуваме дома, сепак децата најмногу учат и го прифаќаат она што може да го видат од своите другари или другарки. Токму затоа вели илјадници деца беа вклучени, а стотици основни и средни училишта учествуваат значи во пишувањето на текстот за тематската песна, што е дел на оваа кампања, а други илјадници деца учествуваа во изготвување на оние едноминутни видеа или пак други настани кои што се одржаа низ 16 различни града во земјата, а се со цел да се пренесе основната порака, односно дека насилството е нешто што не сме да се прифати. This is why we are so pleased to be here today with Mr. Koska and Minister Kralov to expand the great work that students and young people initiated last year, this year, to all the secondary schools in the country. И токму затоа тука сме сега заедно собрани и со господјата Трајковска и со господинот Кралев со цел да го продолжиме и прошириме она што беше започнато и што се реализираше и минатата година и тоа како проект да се прошири низ сите средни училишта во земјата. Through video, through photography, through news stories, we want to give youth their chance to express their views of what's happening in the schools and to come together to create a positive and protective environment to ensure that there is a safe and secure learning environment in all schools in this country. Преку различни видеа, фотографии или пак приказни текстови во медиумите да се вклучат децата, значи да тие добијат шанса да го кажат истото она што се случува, а се со цел да се обезбеди едно безбедно заштитувачко опкружување во училиштата низ целата земја и за сите деца. We want other young people to drive home the message that violence in schools is simply unacceptable. Сакаме сите останати млади луѓе, значи да се вклучат во пренесувањето на таа порака дека насилството е неприфатливо. We encourage students throughout the country, throughout Macedonia, whether they're interested in a career in journalism or a career in other fields, to submit their work, submit their creative ideas and be part of the change. Thank you. И токму затоа сакаме да ги охрабриме сите ученици, без разлика дали се заинтересирани за една кариера во новинарството или односите со јавноста или било која друга сфера, да земат учество на било кој начин во оваа кампања и да дадат свој придонес и на тој начин да станат дел од таа целокупна промена. Благодарам.